Партиите по вчерашниот втор круг од локалните избори имаат рок од 48 часа по завршување на гласањето да поднесат приговори до Државната изборна комисија. Комисијата, по однос на поднесените приговори, е должна во рок од 48 часа по приемот на истите да донесе одлука. Против одлуката на Државната изборна комисија може да се поднесе тужба до Управниот суд. Оваа можност може да се искористи во рок од 24 часа од приемот на решението. Управниот суд на Република Македонија по жалбата е должен да донесе одлука во рок од 48 часа по нејзиниот прием. Секој избирач на кого му е повредено личното избирачко право во постапката може да поднесе приговор до Државната изборна комисија во рок од 24 часа од завршувањето на гласањето. Комисијата има рок од 24 часа да одлучи по поднесените приговори. Вчера во Државната изборна комисија имаше поднесено четири приговори од граѓани кои не биле запишани во избирачкиот список. Комисијата истите ги одбила, зашто граѓаните извадиле лични документи по завршувањето на јавниот увид во избирачкиот список.